samo SRSM staff, ponosna cenitva na Zoran Veličanski. Ajde, odime po serioznosti, najprvo za Zoran Veličanski. Vidite, ova drugo je toliko neseriozno što... Znači, согласно информациите кои што се достапни во јавноста, како и од исказите кои што ги имаме чуено од адвокатот на господинот Вермишевски, станува јасно дека претресот во неговиот дом е направен под сомнение за шпионажа. Но, потоа господинот Вермишевски е осомничен за нелегално поседување оружје и наводно прикажување на порнографски материјал на дете. И последното, мерката притвор, му е изречена само и исклучиво за оружјето, значи не за порнографијата. Ова говори дека во случај на господинот Берушевски се работи за монтиран политички процес. Раководството на Социјалдемократскиот сојуз нема блиски контакти со господинот Берушевски. Но тој е поранешен висок државен функционер. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија внимателно го следи развојот на неговиот случај. Доколку институциите брзо не го расчистат хаосот околу Верушевски, од партијата ќе следи соодветна реакција.